Општина Кочани ја почна реализацијата на проектот за регулација на дел од коритото на Кочанска река, од мостот во местноста Бавчалук кон југ, во должина од околу 450 метри. Се работи на дефинирање на поголемо корито со широчина од 12 до 15 метри, а во него ќе има помало кое што ќе ја прифаќа водата. Изведувачот гради кеи од масивни бетонски ѕидови со височина од 2 до 3 метри, кои на одредени делови ќе имаат бетонски скали и каскадни решенија. Надвор од главното корито на десниот брег од реката е планирана патека со широчина од 3 метри, од кои 2 метри се наменети за пешаци, а останатиот дел е предвиден за зелен појас. Со реализацијата на проектот ќе се подобри пропусната способност на речното корито, кое ќе се ослободи од обраснатата вегетација и импровизираните објекти. Очекуваме да се добие пријатен простор со нови содржини за одмор и рекреација за различни генерации, истакна градоначалникот Николчо Илиев, за што прашање до него имаше и на последната седница на Советот. Точно се однесува регулација на реката, на коритото на Кочанска река, од мостот Зебец до Бавчалук, каде што е предвидено, значи, целосна реализација на овој проект, односно со реализацијата на овој проект ќе биде и заштитено и речното корито, ќе бидат направени пешачки патеки и сето она што е предвидено со проектот за уредување на речното корито во овој дел. По целата должина на регулираното речно корито, од двете страни ќе се постават канделабри, клупи, метални корпи за отпадоци и друга комунална опрема. Договорот за реализација на проектот изнесува 14,5 милиони денари, од кои грантот од проектот за подобрување на општинските услуги е 10 милиони и 600 илјади денари, а остатокот е учество на општина Кочани. Изведувач на работите е Здружено вложување АГП од Свети Николе и Промонтинг од Скопје, кои имаат рок од 6 месеци да го завршат проектот.